Мислам дека мојата колешка Марија Весова, која е со мене во студиото, токму на теми кои што се врзани со локалните самоуправи и управување со градовите, има и своја гостинка. Марија, повели, ти представија гостинката, па одиме така понатаму. Најважната споредна работа во светот е фудбалот, ама кај нас во Македонија овие денови најважната споредна работа, па и главна работа овие години. Е политиката, локалната политика. Во недела ќе се гласа вториот круг. Токму и гостинката што ни е денеска е поврзана со локалните избори. За просперитетен локален и економски развој на метрополата, па ако сакате и на општините, граѓаните сакаат да видат советници кои посветено ќе ги засукаат ракавите и партиските дресови ќе ги остават да чекаат во чекална штом ќе влезат во советите. Дали е тоа возможна мисија или е нешто што сепак уште долго време ќе ни треба во таа една зрела демократија да го постигнеме, иако сме седми поред локални избори што во недела ќе се случат по втор круг. Мојата утренска гостинка е експредседавач на Советот на град Скопје, госпоѓата Љубица Јанчева. Велам екс, затоа што пред некој ден Државната изборна комисија веќе ви го врачи уверението за новиот советнички мандат за град Скопје. Добро утро. Како патувавте од аеродром? Ми кажавте дека доаѓате. Да, благодарам. Добро. Вообичаена утринска гужва на излезот од општина аеродром. Меѓутоа, тоа е една од заложбите на досегашниот градоначалник и иден градоначалник да го олесним излезот од општината, коридорите кои што водат надвор од општината да бидат што поголеми. И работиме на тоа изминатиот мандат и ќе продолжиме следниот мандат. Јанчева, дозволете само, рековте, председавач, екс-председател. Во деловникот и во Законот за локална самоуправа, председател го води Советот на било која локална самоуправа и тој е од редот на избраните советници. Така. Вам ова искуство не ви е единствено. Вие и во време на опозиција во општина аеродром каде што живеете, бевте председавач со Советот. Мора малце да ве коригирам, бев координатор на советничката група на бидејќи тогаш партија, така. Мојата советничка група, односно партијата на од која што јас сум делегирана како советник, беше во опозиција. Станува збор за периодот 2013-2017 година, тој советнички состав. Така. Значи, искуството е нешто што никој не може да ви го одземе, па сега дури ќе си го на некој начин и ќе си го понесете во новиот ангажман како советник за град Скопје. Кажете ми, ајде еден блиц вовет, еден блиц курс за идните председавачи со советите на град Скопје или пак за општините. Кажете ми, што треба да поседува еден првиот меѓу еднаквите во локалниот парламент, така да кажам? Така е, првиот меѓу еднаквите, заради тоа што нели председателот на Советот е советник. Со исти такви права и обврски и обврска плюс да раководи, да координира, да ги закажува седниците, да се грижи за редот, текот на седницата. Во таа насока курс може би е потребен, може би и не е потребен, признање во секој случај, одговорно тврдам дека така е потребно. Така го кажав, курс на некој начин водиш мора да знаат со што ќе се соочува, затоа што некој по прв пат ќе седнат. Но како и да е, тука се службите, тука во... Сега говорам за град Скопје, има се посебен сектор за поддршка на Советот, вработените се исклучително подготвени, исклучително расположени за подготовка, едуцирани со долгогодишно искуство, така што кој и да е, верувам дека ќе се снајде во улогата која што ќе му биде доверена. Оти се чини дека тоа што ќе заседава мора да го има умењето и на менеджер, ама во исто време на собраќајец кој што ќе ги координира протокот на одлуки, информации. Протокот на одлуки е со дневниот ред. Дневниот ред си го усвојуваме на почетокот на седницата. Оно што велите вие ќе го координира, да, треба да се координира, меѓутоа тоа го правевме и ќе се прави со координаторите на советничките групи. Ние восстановивме една пракса на почетокот од мандатот, пред секоја седница со координаторите, неформално, неофицијално да се видиме, да споделиме наши видувања, да најавиме, доколку има некоја дополнителна точка, за жал, короната ја невозможи она наша средба во живо пред секоја седница, меѓутоа протокотни информации и координаторите го имаа. Јанчева, кој упатство од поискусниот вас ви помогна, а што е тоа што на своја кожа моравте сами да го осетите?
Па не, искуството беше лично. Од предходниот состав искуство немав. Искуствата од вработените во секторот се добредојдени и препорачувам идниот председател кој даја да ги користи и тоа многу да ги користи за тоа што се добредојдени. Морате да бидете во тек со се што се случува. Тука е необходна секојдневна комуникација и со секторот говорам за град Скопје, заради тоа што град Скопје е држава во мало. И тука обемот на работата и одлуките кои што се носат се и многу и многу тешки, значи одговорни. Ангажман бара, многу голем ангажман бара, а довербата со градоначалникот, со работката меѓусебна, комуникација е најнеопходна. Тоа е клучот за успех на било кој председател на совет. Точно, комуникацијата е многу важна алатка, па затоа што многу луѓе, многу табиети од една страна и искуството што некој го има или го нема. И јас можам да забележам во сегашниот ЕВЕК состав на Советот на град Скопје, вие може би бевте и покомотни, зборам како група, како еден тим, затоа што го имавте мнозинството 21 советник плюс ДУИ 3, тоа се 24, значи го имавте апсолутното мнозинство наспрема 18 ВМРО ДПМН. Е, сега ситуацијата, без разлика, дали ќе имаме старо-нов градоначалник или жена ќе дојде на чело на град Скопје, тука ќе биде многу интересно сега. Така деликатно, затоа што 12 сте вие, со 5 од ДУИ 17, 18 се ВМРО, тука се другите советници од Левица, од по две од ЛДП Дом, па потоа независната советничка, Алијансата. Така што ќе ви треба... Да оставиме времето да покаже како ќе се одвива тоа. Кога велите комотни, не знам што се подразбира под комоција. Значи, мнозинството треба да биде минимум... А мнозинството е комоција? Во ред. Не би рекла така. Комоцијата си ја правите вие. Колку можете или колку не можете. Мнозинството, видете сега, во нашата советничка група имавме и членови кои што не беа партиски. Значи, луѓе со интегритет, кои што не секогаш може би ги слушаат насоките или има свој став. И тоа е добро што е така. Така да, кога зборуваме за комоција, комоцијата си ја правите вие, во случајот и аз. Можам да се пофалам дека така комоција да, во која смисла комоција, за одржување на ред, за немање некои инцидентни, ситни искричења меѓу позиција и опозиција имала и тоа е нормално. Тоа е демократски и здраво. Меѓутоа, тоа завршувало се во рамки на седницата. По завршувањето на седницата ние се поздравуваме и се заминуваме. Во крај случај... Да пиете заедно после кафе или да доручкувате? Да, често пати. Бога ми, таа интерна коалиција сега ќе добие до значење многу повеќе во овој состав, затоа што на вистина и на едните и на другите, за да дојдат до тоа апсолутно мнозинство, ќе им треба многу повеќе од искуство, многу добро од политичка асертивност. Многу ќе биде интересно, а ние новинарите и очите на јавноста вака будно ве следиме и вие сте секогаш добредојдени. Ви дишиме во врат. Вие сте секогаш добредојдени. Така и треба, мислам, јавноста треба да биде информирана што Советот на град Скопје работи во крајен случај од луѓите што ги носиме за нашите граѓани, за доброто на нашите граѓани. Дали вака се ако ќе погледнете на нас од една птичја перспектива, кога на човек ќе му поминат работите и знае да се види каде погрешил, каде работите ги направил подобро од колку што очекува, што би смениле вие во вашата работа сега вака, кога веќе не сте председавач со Советот? Кои одлуки би можеле поинаку да ги именувате? Па, поинаку не би рекла, може би можевме, сега да не прејудицирам, бидејќи вториот изборен круг е во недела, можевме повеќе одлуки да донесеме во поглед на заштита на животната средина. Ние почнавме најпрво како советнички состав со краткорочните мерки за заштита на животната средина против загадувањето. Во таа насока може би можевме повеќе. Никогаш не е досадно, тоа е дел од програмата на актуелниот и еден градоначалник Петар Шилегов, така што во таа насока сметам дека може и треба повеќе одлуки да носи Советот на град Скопје. Исто така,
треба и повеќе одлуки кои што се популарни, и тоа е дел од идната програма на градоначалникот, популарни кога велам околу субвенционирањето. Палета на мерки донесовме сите 4 години од мандатот, кој што поддржува набавка на велосипеди, набавка на електрични тротинети, најпопуларната набавка на инвертер клими со помош на владата на Република Северна Македонија. Сега во програмата има сет таков мерки. Меѓутоа, доставиме времето да покаже, да завршат изборите, па да зборуваме за тоа. Народните избраници, ги прашуваме колку често вие се гледате со вашето избирачко тело. Колку чести се тие контакти, ве прашувам и вас, Јанчева? Да, лични се контактите. Колку често со комшиите, со тие што ве окружуваат? Апсолутно, апсолутно, луѓето не препознаваат, барем мене ме препознаваат. Лични се контактите, се имаме ние нели на вебсајтот сите службени имејл адреси, нашите службени телефони ги знаат и не сум слушнала. А во личните контакти што најмногу и ве забележуваат, што посочуваат, што сакаат да се реши? Посочуваат на некои проблеми кои што не се нерешливи. Кои што не се нерешливи, и убаво е што има такви контакти, заради тоа што се може би некаде затаела административно работата, со една мала, да не речем, интервенција, укажување, си доаѓаат на своје место. Се јавуваат граѓаните на телефон, во Советот на град Скопје има и фиксен телефон, се јавуваат, укажуваат. Ми се чини дека ќе треба многу енергија да се вложи и овој сега состав на Советот на град Скопје, за да се избриши впечатокот што некако го имаат граѓаните, дека во локална власт се влегува ко на печалба. Не можам да кажам дека е така. Секој својата лична перцепција нека си ја носи со себе. Она што го работат народните избраници, советниците, е верификувано согласно Законот за финансирање на единиците за локална самоуправа. И тука лажење нема. Значи, на доместок од колкаф е, толкаф е. Значи, тоа е печалба, далеко дека е тоа од печалба, ангажманот не е мал. Во таа насока не можам да кажам дека е печалба. Овде мислам и за привилегиите што повлекуваат од ангажманот. Јас не можам да зборувам за привилегии, бидејќи јас привилегии не сум имала. Јас имав само обврски повеќе. Добро, тоа е искуство што го имате стекнато, сега ќе им го пренесете на вашите колеги, тој што ќе председава со Советот. Дали доволно беше разбрана пораката на вашиот партиски шеф и на премиерот Заев? Значи, нема спуштање телефони, има одговарање на прашањата на граѓаните и сето тоа по правила, процеси и процедури. Се надевам дека доволно беше разбрана. Јас себе си не се гледам во таа порака. Одговорно тврдам дека сум, еве да не кажам 24/7, заради тоа што 24/7 не сум достапна. Ми треба период за одмор. Меѓутоа, максимално се трудам да одговорам на сите повици, на сите барања, пораки од граѓаните, познати или непознати. Што и тоа моето обкружување го знае. Пред да ве поздравам, само да ве прашам, а што имате вие сега да им порачате на тие што доправа ќе седнат на ова ваша строго по процедури и по закони? Деловникот е доволно јасен и доволно е ние како советници да го почитуваме деловникот, и тука проблеми ќе нема. Благодарам, Јанчева. Сашо, ние си го направивме муабетот, таму ќе се напиеме кафе и уште некои работи женски ќе си... Мене само ме интересира една мала... Што вам ви остана како неостварен проект? Вие што мислите лично, еден проект издвоете, кој што мислите дека може би требаше, мораше, можеше да се направи, а ете не успеавте како совет и како градоначалник, конечно? Се бидејќи доаѓам од Обштина Аеродром, може би поврзувањето со Обштина Кисела вода... Нешто забрзано правевте последниве, да кажем. Тоа е Сенинова. Уште едно поврзување, меѓутоа во идниот мандат и тоа ќе се реализира. Да. За оние... Станува збор за голем проект, кој што инвестиција во прашање, кој што може би не можеше во овој мандат, и резултатот го гледаме. Меѓутоа, доволно е што се поврзуваме со Обштина Газибаба и Обштина Центар. Добиваме уште еден излез. Сега малце локал патриотски аеродромски зборувам. Добро. Добро, ви благодарам и од мене што бевте гостин во утрински брифинг.